Спогодбата за трговско-економска соработка меѓу општина Битола и Киевскиот регион во Украина ќе овозможат нови инвестиции и изближување на стопанствениците од двете држави, истакнаа на денешната пресконференција градоначалникот и раководителот на секторот за економски работи на амбасадата на Украина во Македонија. Киевска област една е од најголеми области во Украина. Тоа е територија каде се наоѓа главниот град на Украина, градот Киев. И сега тој е многу так јак и научен, трговски, економски и друг центар на Украина и мислам дека таква соработка би била добра за двете земји, и за Украина, и за Македонија. Бидејќи ние сме многу заинтересирани за инвестирање за Македонија, многу заинтересирани за трговско-економска соработка, за размена помегу нашите бизнесмени и така и помегу нашите народи. Многи слични сме и затоа така продолжуваме почната работа пред година и пол и сега се надеваме дека многу скоро би требало да ја подпишеме спогодбата. Соработката со еден од најразвиените региони во Украина, кој има 2 милиони жители, значи и голем потенцијал за влез на украински капитал, вели градоначалникот. Значи, тој е веќе запознат, знае за нашите инвеститори, знае за индустријската зона Жабен и знае за Кромберг и Шуберт и убеден сум дека тоа некакво CV кое што веќе го изградивме за општина Битола, односно го дозбогативме нашето CV, на некој начин ќе биде предност во договарањето и презентацијата пред украинските бизнисмени. Така што иднав период очекувам нивна посета овде, нивна делегација, и ние ќе ги споиме, ќе разговараме со нашата стопанска комора, со универзитетот, нашите луѓе од културата, образованието и така натаму. Убеден сум дека ќе направиме една убава соработка. Во март ги очекуваат да дојдат првите соработници од овој регион во Украина.